20 години од подпишувањето на рамковниот договор, а на патот кон ЕУ се одвива со бавни чекори. Затоа денеска се собраа политичари и представници од граѓанскиот сектор. Еден меѓу нив беше и првиот вице-премиер Артан Груби, кој во својот говор се обрати само на македонски јазик. Кога се присеќам ни се што поминавме, штрајкови со глад за правото на педагошки да се предава на албански јазик, замислете, е проследено со фашистички пароли, па се до конфликтот, отпор за Тетовскиот универзитет, јазикот, символите, децентрализацијата, рамноправната застапеност. Но на нашето прашање за тоа што е досега имплементирано од рамковниот договор одговори на албански. Збатохет чдо дет на јетен е прдишме. Но сот профасими дрејда адекват, нук мунт профундо нас нјер, теми кеми ариту низи де 5% дhe таш мангрејм дор, сепсе нјерзит пензионоген, нјерзит ляргоен га пуна, нјерзит ляргоен га венди, дош процеси жвилимите пардишем. Тоа што падна во очи беше автомобилот на Груби кој беше паркиран на тротуар. Но по половина час неговиот возач го тргна од тука. Од граѓанскиот сектор истакнаа дека рамковниот договор не е договор за помирување на македонците и албанците, туку договор за мултикултурализација на целото општество во земјава. Кога се прави договор, особено за да се спојат две спротивставени страни, какви што беа пред Охридскиот договор, секој губи помалку, но сите заедно добиваат многу. Тоа се разбира дека политичарите се виновни за се. Јас како припадник на една помалу бројна заедница доаѓам од бошњачката заедница. Јас денеска бошњачката заедница е спомната благодарение на рамковниот договор во преамбулата. Првиот вице-премиер Груби истакна дека целиот нормативен дел кој е предвиден со рамковниот договор веќе е усвоен од собранието на Северна Македонија и секојдневно се имплементира.